Тоа беше минатата сабота. Темата, јас би продолжил. Значи, зошто постои некој греф кај секој од нас и дај Боже да не е така кај сите од нас. Значи, дај Боже, наистина тоа е идеалот кој што се стремиме да не грешиме, да не му грешиме на Господа. Меѓутоа, видовме дека секој од нас еве имал или има греф кој што лесно го сплеткува. Така вели Павле во Евреите. И видовме дека, значи, постојано паѓаме на едно исто, со други зборови. Видовме и заклучивме дека тоа е затоа што тоа нешто многу често пати сме го правиле и все още го правиме и е воспоставена таа нервна патека во мозокот и видовме дека тоа го малко илустриравме со она поле со да не биде жито, меѓутоа еве со висока трева и сакаме да стигнеме на некоја дестинација и сега за да не го заобиколуваме целото поле, па ние попреку ќе си фатиме низ полето, меѓутоа првиот пат е малку тешко, треба да ја нагазнеме таа трева, да ја разгазиме, вториот пат е полесно, нормално вториот пат веднаш одлучуваме да одиме по истата патека затоа што веќе е колку толку разгазена тревата. Третиот пат уште полесно и секој следен пат е полесен. Да, и веќе не расне трева таму, веќе е така угазено, па дури со текот на времето, ако тоа често пати се повторува, значи и станува автопат. Широк. И секој нареден пат е полесен, значи за да ја правиме таа, да го правиме тој греф, да ја носиме таа погрешна одлука. И доаѓаме до миг во животот, кога наистина е незамисливо да можеме да тоа го совладаме и се чудиме, може би, зошто. Но видовме Јуда и видовме дека тој не бил секојаш толку алчен за да го предаде Христа за 30 сребреника. Значи, тој, таа алчност почнала од некаде и тоа затоа што постојано паѓал на тоа едно нешто и ете завршил таму кај што не требало. Видовме евреите, старешините еврејски, од завист го предале Христа. И тоа било толку очигледно, што Пилот, на Пилота му било јасно дека од завист го предава. И таа завист не била секоја штолкава. Значи, од некаде некоја шта му таа љубомар и таа завист стартувале, почнале и затоа што премногу се задржале на тоа нешто и често пати, значи, едноставно дозволувале да тоа го негуваат, таа завист и љубомара го предале Христа. И еве, јас би продолжил од тој момент и понатаму би читал за почеток еден прекрасен цитат, охрабрителен цитат, пред да го прочитам само на нагласам дека поентата што ја извлеков на минатата сабота беше дека и покрај тоа не треба да се откажуваме затоа што ѓаволот е тука, од страна чека и ни се смее кога паѓаме на едно исто. И повторно ни става сопка на тоа исто, затоа што знаеме, знае тој дека таа ни е слаба точка и тука може да не сруши. И сака да дојдеме до момент кога едноставно ќе се откажеме, ќе дигнеме раци и ќе речеме пак готово. Не можам, јас се откажувам и од црква и од се. Тоа не смееме. Тоа никако не смееме. Еве еден цитат кој што навистина е во функција на тоа да не охрабри како за почеток. И патем сакам да истакна едно нешто, значи, повторно се покажа дека не е ништо случајно. Пораката што Данило ни ја прочита преку вовените зборова утро беше, се сведува на некој начин на тој временски термин, како што мислам беше изразено во текстот, веднаш. А потоа трајше, читаше текст во кој што беше нагласено дека денес е денот на спасението. Токму тој прависки зборуваме денеска, значи, ништо не е случајно. Нема случајности. Да го послушаме најнапред цитатот. Ова е, всушност, првиот дел од цитатот, а за на крајот таму некаде ќе сочувам последниот дел од цитатот, значи вториот или последниот. Цитатот се наоѓа на 64-та оригинална страна од Патот кон Христа и гласи вака. Има и такви кои ја запознале Христовата љубов што простува. Дали ние спаѓаме во оваа категорија? Да. И кои навистина сакаат да бидат Божји деца. Дали спаѓаме во оваа категорија? Да.
но се свесни за несовршенството на својот карактер. Дали спаѓаме во оваа категорија? Да. За грешноста на својот живот. И овде спаѓаме. Па затоа се сомнева дека Светиот Дух на вистина го обновил нивното срце. И овде спаѓаме. Или некојаш сме имале такво, таков момент на животот, па или па денеска може. Значи, е, прочитам пак. Има и такви кои ја запознали Христовата любов што простува и кои на вистина сакаат да бидат Божи деца, но се свесни за несовршенството на својот карактер, за грешноста на својот живот, па затоа се сомневаат дека Светиот Дух на вистина го обновил нивото срце. На таквите би им рекла, би им порачала. И слушайте сега. Ова е кај мене болдирано со црно. Не повлекувајте се обземени со очај. Уште еднаш. Не повлекувајте се обземени со очај. Па макар и стоти пат, може би, да сте паднале на едно исто. Ова од мене додадено беше. Продолжува цитатот. Ние ќе мораме често да паѓаме пред нозете на Исус и да плачеме поради своите недостатоци и грешки, но не смееме да се обескрабруваме. Значи, ова алудира токму на тоа. Значи, паѓаме, постојано паѓаме на едно исто и ќе мораме често пати. И верувам дека тоа го правиме. Не заборавайте, после секое паѓање клекнете и плачете ако треба пред Христовите нозе, но не смееме да се обескрабриме, затоа што тоа е едно од најсилните, најмоќните оружја на ѓаволот. Не смееме до таму да дојдеме да се обескрабриме и да речеме готово, нема фајде. Дури ако непријателот не надвладел, Бог не не отфрла, не не заборава и не не напушта. Извичник, потоа една кратка реченица. Не, извичник. Ова се силни зборови. Значи, дури и непријателот да не надвладел, Господ не не отфрла, не не заборава и не не напушта. Не. Христос се наоѓа од десната страна на Бога и самиот се залага за нас. Саканиот Јован вели, ова ви го пишувам да не грешите, а ако некој сгреши, имаме застапник, кај Отецот, посредникот Исус. Тоа е кој стих? 1 Иванов 2.1. Немојте да ги забравите Христовите зборови, запишени во Јован 16.27, зашто самиот Отец има љубов кон вас. Господ не сака. Господ не се откажува. Тој копне да ве врати кај себе. Пасте, тој копне да ве врати кај себе. Од тој копнеш беше и пратен Исус на оваа земја, затоа што копне да биде повторно со нас, Господ. Тој копне да ве врати кај себе, да види како неговата чистота и светост се покажува во вас. И само, ево е многу битно исто, и само ако сакаме да му се подчиниме нему, тој кој го започнал доброто дело во вас, ќе го продолжи до денот на Исуса Христа. Кој стих ова беше? Со овој стих завршив минатата слава. Филипијаните 1.6. Ајде да се подсетиме. Малте не е цитиран тука стихот, ми ги досакам целостно да го прочитаме. Послание на Филипијаните 1 глава 6 стих. Уверен сум во тоа. И минатиот пат истакнав и пак ќе кажам. Мораме да бидеме уверени во ова. Ако ништо не памтиме од минатата сабота, од минатата проповед, ова треба да го памтиме. Уверен сум во тоа, дека оној кој го почна доброто дело во вас, во нас, во мене, ќе го доврши до денот на Христа Исуса. Господ тоа го може. Меѓутоа, ние треба, што? Да му се подчиниме нему, да му се предадеме нему, за да не завршиме како Јуда да го предадеме. Место да му се предадеме, да го предадеме. Молете се посрдечно. Верувајте поцелосно. Еве, може би, елементи кои што треба да дојдат од наша страна. Молете се посрдечно. Верувајте поцелосно. Кога ќе се посомневате во својата сила, односно, сега во прво лице, кога ќе се посомневаме во својата сила, да се подпреме на силата на својот Спасител, и тогаш ќе го прославиме оној кој е здравје на нашето битие. Кога сме најслаби, тој сме најсилни, ово е тоа. Да, навистина ово храбрува. И ова е всушност пораката од минатата сабота, меѓутоа ете,
вклопена во извореден цитат од сестра Елен Вајт, не се повлекувајте, не, нека не ве обзима очеј и немојте и не смеете да се обесхрабрите. Господ е со нас, не остава. И ако се случи да паднеме, што треба да направиме? Да станеме. Никако не дозволите да останете паднати и никако не дозволите да тоа долго трае. Затоа што, ајде да се подсетиме на еден стих во Пословици 24. Пословици 24:16. Што е овој стих? Пословици 24:16. Праведникот колку пати паѓа? Да, 24:16. Зошто ако праведникот падне и 7 пати, тој станува. Ова е неодреден, 7 пати неодреден број, значи во превод може да биде и 50, и 100, и 150, и 300, и 2000 пати. Тој станува, не останува таму доле. Да не му го правиме кефот и ние на ѓаволот. Е сега, оно што треба да, на што треба да обрнем внимание е опасноста да ја одлагаме борбата за утре. Значи, е, тоа е тоа. Сме паднали. Не смееме да ја одлагаме борбата за утре. Утрето не е наше. И секогаш е присутна и у самата Библија, ќе видите една ургентност. Што значи итност, неодложност. Ние обично знаеме да ја поврземе таа итност и неодложност со скорешното Христово доаѓање. Знаеме често пати да кажеме, Христос бргу ќе дојде, немаме време, треба да се подготвиме. Мито тоа не е вистинска мотивација, знаете, може и тоа да ве опушти. Ево, во приватни разговори знаеме да кажеме, ја лично знам да кажам, па, едно 20 години давам јас сигурно. И сега за 20 години вие може така лесно да се опуштите, е, уште 20 години... Има време да гледаме на тоа што прави првиот звер, што прави вториот звер, што прави, значи, во превод папството и Соединените Американски држави. И па далеко е, па уште неделен закон, па кој знае кога ќе биде, па и така да се опуштиме. Не е тоа вистинската мотивација. Во Библијата имаме многу стихови. Еве, во Исус Навин, да прочитаме во 24 глава. Исус Навин 24. Познат стих. Исус Навин 24, 15 стихи очитаме, поште два стиха подолу. Исус Навин 24, 15. Им се обраќа Исус Навин на израелците. Меѓутоа, ако вам не ви е угодно да му служите на Господа, тогаш денес изберете кому ќе му служите. Да не читам понатаму. Дали на боговите, на вашите татковци, дали на другите богови. Изберете денес на кому ќе му служите. Дали оваа итност кај Исус Навин е поврзана со Христовото доаѓање? Првото доаѓање било далеко Христово од него, од неговото време, па каму ли второто? 25-тиот стих подолу читаме, така во тој ден, во истиот ден, Исус склучи сојуз со народот и му ги утврди одредбите и законот. Тоа беше во Сихем, во истиот ден. За да кратко после тоа, веројатно многу кратко, во 29 стих, слушаме дека Исус Навин издивнал, починал. И се овде можеме да видиме, една причина зашто, зашто таа итност и потреба да не ја одлагаме нашата борба и нашата одлука да се спротиставиме за утре. Затоа што утре не знаеме дали ќе бидеме живи. Живееме во еден така несигурен свет. Значи, некако се навикнавме, о, терористички напади таму некаде во Британија, во не знам каде, далеко е од нас. Видите, тие сили на зло, центри на моќ, ако сакат утре ќе разнесат и во Скопје автобус, баш ги гајле за човечките животи, само за да си ги остварат своите цели. Ако е потребно, тоа ќе го направат. Тоа не е далеко. Вопшто не е далеко. Тие сакаат да господара со целиот свет, па вклучително и Македонија, не сме ние нешто, некој остров, па не сме далеко од сите тие случувања.
Значи, мислам, тоа е една причина. И тоа може да, вие можете да, не дай Боже, да паднете од скалипа и да останете на место. Значи, едноставно е, животот е толку несигурно. Не ви слушавте? Возот прегазил 14 души мигранти на пруга. Ќе речете што бараат таму. Да, јас се прашам што бараат, меѓу тоа пругата им е одредница, по пругата одат према север, у боли живот, што викаме. Одарно не тргнале, сигурно. И ете, за жал, некој од нив како завршува. Прва Цареви 18 глава 21 стих. Прва Цареви 18, 21. Илија на Кармил. Што вели? Која е пораката од Илија? Му пристапи Илија на сиот народ и рече, до кога ќе кривите на две страни? До кога? Де ваму, де таму? До кога таа неодлучност? Ако е Господ Бог, следете го. Ако е Ваал, следете го него. Одлучите. Донесете одлука веќе еднаш. Сега, веднаш, денес. Еве, повторно ургентност, итност гледаме. Псалм 95. Седом и осум. Зашто тој е наш Бог, а ние народ на неговото пасиште, овце што тој ги чува. О, послушајте му го гласот денес. Не бидете со тврди срца како во Мерива. Како во денот кога ме искушувате во пустината. Послушајте го Божиот глас денес. И оној стих, мислам дека чинам дека и трајче го прочита во материјала. Второ послание до Коринјаните, шеста глава. Значи имате еден куп стихови, ете, само неколку да прочитаме, и во Стариот и во Новиот Завет, кој што алудираат на ургентност, на итност. 6:1-2. А како негови соработници, ние ве молиме да не ја примате напразно Божјата благодот. Зошто, вели, во благопријатно време те послушав и во денот на спасението ти помогнав. Еве, сега е благопријатното време, ете, сега, денес, денес е денот на спасението. Главната мотивација, главната причина зашто оваа итност не е сад, не е папството, не е ништо друго, не е ни Христовото дајање, туку тоа сум јас. Секој од нас. Воспитување 225 страна. Изградбата на карактерот е најважното дело кое некојаш им било доверено на човечките существа. Ако е нешто најважно, тоаш нема одлагање. Изградбата на карактерот е најважното дело кое некојаш им било доверено на човечките существа. Токму заради нашиот карактер не смееме да одлагаме. Зошто? Зато што се почнува од една мисла. Ако доволно време ни кружи таа мисла, е грешна мисла, ние ќе направиме грешно дело. И ако доволно долго го повторуваме, сега сме пак тука, ќе ја разгазиме убаво таа треба, таа патека е воспоставена, што правиме? Навика, стекнуваме навика, лоша навика. А сето тоа резултира на крајот со лош карактер. А тоа може да ни ја одреди, односно сигурно ќе ни ја одреди вечната судбина. Значи, опасно е доколку одолговлекуваме да донесеме одлука во врска со нашата вечна судбина. Ако ја праша нашата вечна судбина, тоа еш опасно е да одолговлекуваме. Еве што е важното. Околу донесување на одлука и оваа итност. Ако денес не ја донесам одлуката, кој ми гарантира дека утре ќе можам да ја донесам? Зато што утре поинаку ќе биде обкружувањето, поинаку ќе биде мојата состојба. Тогашната состојба нема да биде сегашната моја состојба. Тогаш можеби и ќе чујам, ама нема така да ме допре за да донесам одлука. Тогаш можеби па дури и нема ни да чујам, зависи сега до каде сум стигнал, во одбивањето на повикот. Еве, имаме повик, нели, за ученишто, зборувавме и у пулката. Веднаш одговараме. Денес е денот на спасението. И дури
Може се случи да дојде ден кога вие таа личност, да речеме, нема ни да можете да ја препознаете. Толку многу се изменила да едноставно не личи на себе, или пак лично самите себе си може би нема да се препознаете после година две, толку поради одлагање на одлуката. Вчера проповедта за вас може би била силна, но денеска губи на сила. Истата таа проповед или слична. За да на крајот, после некој време, ако е трети пат, четврти пат ја слушате, дори ќе ви стане и досадна, и проповедта па со се проповедникот. И да речеме дека сте чуле проповед која што ве осведочува за вашиот омилен грев, кој што лесно ве сплетко, на кој што паѓате често. Се слушна е проповед, сте осведочени, работи Духот Свети. Но вие ја одлагате одлуката да превземете нешто. И ние имаме наш дел. Да, Господ ќе не очисти, Господ ќе не реши од гревот, ама ние имаме наш дел. Многу битен, без кој што он е немокен. Семокниот Бог е немокен. Без наша одлука, без наше одобрување. И ништо. Поминала таа можност. После некоја известно време, година време, значи вие си одите по таа патека, патеката полека се проширува, значи, угазена е веќе тревата, нема трева, нема ништо веќе, широко е, и си одите. Слушате слична проповед. И повторно ве допира Светиот Дух, ама сега многу послабо и едноставно, заборавате, ќе испаднете сега од вратата и заборавате. И не е ни чудно. Не мора тоа да значи, ми ги тоа не е ни чудно, која ќе прашам што сме зборували мината саута, да не знаете, не мора тоа да значи, ама алудирам на тоа дека, ете, од таква една состојба, вие ќе го слушнете проповедник, ќе слушнете проповедата, до вратата и понатаму веќе забравате. И доаѓа момент кога и по трет пат ќе слушнете слична проповед, можеш да по година дена, јас така давам некој поголем распон, меѓутоа не мора да значи, може да биде, зависи, тоа срце наше може да се стврдне многу брзо. И пак слушате таква проповед и се воопшто неа ни приметуваат, односно, може би ќе забележите во таа проповед вакви зборови во Матеј 7 глава, познатите стихови 13 и 14. Влезете низ тесната врата, значи ја слушате проповед и меѓу другото стихот. Влезете низ тесната врата, зашто широки се вратите и широк е патот што води кон пропаст. И мнози наминуваат низ нив, а тесни се вратите и тесен е патот што водат кон животот и малкумина ги наоѓаат. И вие слушате и си велите, упајав што 97-ма чекорам по тесниот пат. Влегов у црквата, јас сум меѓу адвентистите и чекорам по тесниот пат. А истовремено се сплеткувате и паѓате, може би и секој ден на истиот грев, и тоа веќе патеката станала автопат. Вие одите сепак по широкиот пат, кој што самите сте си го проширили на некој начин. Значи, не смееме да одлагаме одлуката. Денес, ако донесеме правилна одлука, тука е Господ да не засили со силата на Духот Свети и да одиме по патот кон Христа. Джабе не е насловена книгата Патот кон Христа. Или Steps to Christ, значи чекори до Христа. Господ ќе не засили, Господ ќе ни даде сила, па имаше и изворени цитати во пуката, што не ги ни прочитавме, неавме време. И тоа дека самата заповед дава сила да ти ја исполниш заповед, ако ти му си предаден, значи, на Христа. Не можеме ние ништо во наша сила. Меѓутоа со Господа можеме се. Значи, денес донесената одлука, драги браки и сестри, треба да ни е јасно, дека одредува тоа каков човек, какви луѓе ќе бидеме утре. Ако донесеме погрешна одлука, се знае крајот. Може да се смени тоа, да, точно. И тоа, ако често пати ја донесуваме, повторно, ние ја градиме таа патека. И едноставно, без Божија помош, без целосно предавање, без свесност за тоа, значи, на тој пат кажавме, Јуда бил свесен,
Јуда се борел со алчноста своја. Читете ја главата во копнеж на вековите за Јуда. Ќе видите. Веројатно и он често пати паѓал пред нозете Христови фигуративно, нели? И се молел, меѓутоа не успеал, не се предал целост, дури таму вели Елен Вајт, сметал дека превисока е таа цена, па така на дистанца одлучил да го следи Христ. Нема дистанца. Или одите на се или на ништо. Да, Господ има сила, Господ може во момент да ни ја одземе желбата за било што, што е наша славост. Кажешме минатиот пат дека тој греф може да е многу мал, многу ситен, незначителен, за кој што може би нема потреба да се молиме, ке си речеме. Меѓутоа, тој таков греф, ако лесно не сплеткува, за нас е огромна планина. И сега на крајот, верувам дека до тука разбравме зошто итноста е присутна секој ден. Ние не смееме да одлагаме. Секој миг е значаен. Да бараме помош и сила од Господа да секојаш носиме правилни одлуки и да не ги одлагаме тие одлуки. Затоа што утре може би ќе видиме сосема друга личност. Утре до нас може би тоа воопшто нема да допира. Тоа никој не може да ни го гарантира. И еве го последниот или вториот дел од цитатот, кој што на некој начин ќе ни каже, ќе ни укаже на тоа дали сме на вистинскиот пат, дали ќе кореме по вистинскиот пат. Како еден тест. Еве што вели Елен Вајт. Прекрасен цитат и овој. Колку повеќе му се приближувате на Исус, значи, еве, предпоставуваме дека одиме по вистинската патека, колку повеќе му се приближуваме на Исус, овде има еден куп убави мисли за препишување. Колку повеќе му се приближувате на Исус, толку повеќе ќе изгледате грешни во своите очи. Ова е многу силен индикатор дали се движите кон Христа или некоја друга патека трасирате. Погледот ќе ви биде појасен, па ќе ја видите острата и одредена разлика меѓу своето несовршенство и неговата совршена природа. А тоа ќе ве бутка кон само едно нешто, да целосно му се покорите и да барате од него сила, гледајќи ја својата несовршеност, гледајќи ја својата немоќ. Значи, колку повеќе му се приближувате на Исуса, толку повеќе изгледате грешни во своите очи. Погледот ќе ви биде појасен, па ќе видите острата и одредена разлика меѓу своето несовршенство и неговата совршена природа. Интересно. Свесни сте дека грешите, постојано паѓате на едно исто. И сега тоа исто, на кој што ѓаволот ве куша и сака да ве сруши тотално, тоа исто Господ може да го употреби, за да вие сватите вистински својата грешност и да идете да му се предадете на Христос. Каква е таа борба меѓу силите на злото и силите на доброто. Тоа ќе биде доказ дека измамите на сатаната. Внимавате, значи, колку повеќе се приближувате до Исуса, вие повеќе ја согледувате својата грешност и јасно ја гледате острата таа разлика меѓу своето несовршенство и Исусовата совршеност. И тоа ќе биде доказ дека измамите на сатаната ја изгубиле својата сила. Значи, се доека сметате дека сте нешто и некој, тоа значи дека сте измамени од сатаната. А штом ќе излезете од тој филм, тогаш доказ тоа е доказ дека измамите на сатаната ја загубиле својата сила и дека во вас делува оживотворувачкото влијание на Божиот дух. Внимавајте се, многу прекрасни мисли во овој цитат. Никаква длабоко вкоренета љубов кон Исуса не може да живее во срцето кое се уште не ја сватило својата грешност. Еден куп христијани имате денеска, милиардови, не знам, кусур се. Скоро две, не знам. Со се седначи, католици, православни, сите протестанти. И сите викаат, јас го љубам Христа, јас го сакам Господа. Некој поди подали кој му греше, ја ќе дадам се, како Петра. Ја одам до крај со тебе, нема да се откажам. Но, видите што веле, значи овој дел од цитатот. Никаква длабоко вкоренета љубов, значи не само онака јас те сакам. Секој може да каже јас те сакам.
два збора, три. Но никаква длабоко вкоренета любов кон Исуса не може да живе во срцето кој што се уште не ја сватило својата грешност. Потсете се на Марија Магдалена, зошто го направила тоа прекрасно дело на любов кон Исуса во домот на лепрозниот Симон? Зошто? Чиста, искрена любов. А, навидум, значи, ако ги споредуваме Симон и Марија Магдалена, значи, вака површници, ќе кажеме, Марија Магдалена е поголема грешница. Меѓутоа, што вели духот на пророштвото? Што вели копнежот на вековите? Кој е поголемиот грешник овде? Симон е поголемиот грешник. Ама Симон не ја препознал својата грешност. Не можел да се види како грешен. Марија тоа успеала да го увиди и се покајала и целосно му се предала на Христа и тогаш доаја тој одговор на таа чиста љубов. Да не жалела веќе ништо, за да му се заблагодари на некој начин. За се што учинал во незиниот живот. Значи Марија ја сватила својата грешност и затоа од таму доаѓа и таа силна љубов нејзина. Човекот кој е преобразен со Христовата благодат, ќе му се воодушевува на неговиот божествен карактер, но ако се уште не ја гледаме својата морална изопаченост, тоа е сигурен доказ дека не сме ја согледале Христовата убавина и неговото совршенство. И ово е подцртано. Колку помалку се цениме себе си, толку повеќе ќе ја цениме бескрајната чистота и убавина на својот Спасител. Значи, добро е да сме свесни за својата грешност. Не е добро да паѓаме постојано на еден исти грев, меѓутоа, сепак, Господ ветил сила, ако донесеме одлука уште денес да му се предадеме, има спасение. Колку и да е тоа вкоренет грев. И тоа е многу лошо кога човек па и уште и не е свесен за својата грешност. Колку помалку се цениме себе си, толку повеќе ќе ја цениме бескрајната чистота и убавината на својот Спасител. Погледот кон нашата грешност не гони кон оној кој може да ни прости. И кога душата откако ќе ја свати својата беспомошност ќе посегне по Христа, тој ќе се открие во сила. Колку повеќе свеста за собствената немок не гони кон него и кон Божјата реч, ќе имаме се повозвишени погледи за неговиот карактер и поцелосно ќе го одразуваме неговиот лик. Чи интересно, патот кон Христа е секој ден се поголема и поголема свесност за својата грешност. Но тоа значи носење на позитивна, на вистинска одлука, а одлуката е, Господе, јас Тебе Ти се предавам, јас Ти ја предавам мојата воља на Тебе. Она што Елен Вајт јасно кажува, е најтешкото за човекот. Тоа е најтешкото. Ама без тоа Господ не може да работи. Патот кон Христа не е посеан со рози, трнлив е и тесен, меѓутоа тоа е единствениот до спасение. Сите други патишта, че пазите, сега имате некоја навика, веќе сте го трсирале тој пат и најлесно ви е да фатите пат по тој пат. Господ вика, не, од оваму, ке заобиколиш, ама таму не е разгазено се уште, таму е тешко, таму има трња. Да. И повторно одлучувате по таа патека. И затоа често пати паѓаме на едно исто. Меѓутоа, тоа е доказ дека веројатно се уште му се немаме предадено. Целостно. Без тоа Господ не може да работи. Најтежок, најсилен грев да е, Господ може да го тргне во миг, меѓутоа зависи пред се од нас. Значи никогаш не е до Господа. Никогаш. А ѓаволот не води токму во тој правец, тоа му е целта да не бутка, да не бутка, да не бутка, за да на крајот речеме, а вие тоа сте го слушнале сигурно, може би од некого, па може би од самите себе си. Кај е Господ? Господ не ми помага. Господ е немокен. Ќе офрлам ова. Нема никаква цел. Со години сум во црква. Со години читам. Господ не делува во мојот живот. И па треба се запрашаме зошто може би не делува. Пораката е ургентна и ја мислам дека секоја проповед што ја слушаме, секој збор што ќе го прочитаме од Библијата и дома и каде и да сме, е бара итнос од нас. Затоа што нема време, вие не знаете
до кога прво ќе бидете живи, не знаеме ни Христос кога ќе ни дојде, а најбитното од се е знаеме какви сме, знаеме каков ни е карактерот и дека како такви нема таму. Пред се изградбата на карактерот треба да биде првенствено. Затоа и јас, не дека не ме интересираат други области, теологии и се, меѓутоа највеќе нагласок ставам на вакви теми, највеќе сакам такви теми да проповедам, затоа што пред се јас се хранам од нив, пред се мене ми се потребни, а верувам и на целото стадо на сите вас. Нека Господ ни помогне, Господ е силен, Господ е мокен, Господ не не остава, Господ не не отфрла, па макар ѓаволот и да не надвладел, не заборавајте. Амин.